Лекарската комора пред малку на пресконференција информираше за преземените активности во врска со случајот со анестезиологот од Тетовската клиничка болница, кој на социјалната мрежа TikTok објави снимки од пациенти и медицински персонал. Пресконференцијата ја следеше Сања Трајковска Ставров. Сања, што велат од комората, какви активности ќе бидат преземени за овој случај? Сања? Така, од лекарската комора вела дека времено ќе му се одземе лиценцата на лекарот кој несовесно постапил, односно го прекршил етичкиот кодекс на лекарите, вака одлучил судот на Чиста. Кажа од лекарската комора дека се превземени сите мерки, односно сите нивни активности во однос на неетичкото постапување, односно допрва ќе следи дополнителна одлука на судот откако ќе му се дозволи на лекарот и да се пожали, односно да се одбрани за она што се случувало. Тука предлагам да слушнеме и изјавата. Етичката комисија констатираше дека колегата со своите постапки и однесување прекршил повеќе етички норми на кои го одбрзува кодексот на медицинската деонтологија, поради што е поведено постапка пред судот на честа. Лекарската комора уште еднаш изразува најостра осуда за инцидентот и искрено жалење за состојбата во која се доведени пациентите. Јас ја користам приликата да во име на целата струка се извинам на тие пациентки кои биле снимени додека лежале беспомошно во болница, без да бидат прашани. Така, во лекарската комора имаат процедури кои треба да се запазат. Они даваат само предлог, конечната одлука треба да падне на Советот на Чиста, тоа се процедурите, меѓутоа велат за етичко прекршување дека не може трајно да се одземе лиценцата, барем според оние мерки што се превземаат, односно се предвидени во нивниот статус, во нивните обврски, како лекарска фела кажа, дека нема да дозволат вакво или слично инцидентно однесување на лекар да се стави на товар на целата фела, укажа и дека освен тоа што се бранат, односно ги поддржуваат лекарските права, сепак имаат и кодекси кои лекарите мора да ги почитуваат. Ќе подсетам само на лекарот од Тетовската болница, обвинителството веќе има отворено постапка, 8 дена му е одреден притвор, веќе е во притвор. Тој се товари за несовесно работење во службата, како и недозволено, односно недозволено снимање на пациенти. Од лекарската комора на крајот се извинија за кон пациентите за таквото прекршување на пациентските права. Сања, ти благодарам.